Добар ден во Дневникот на регионалната телевизија У2 ке гледате. Петар Рупески е најсрекниот охриѓанец кој втора година поред го фаќа чесниот крст од осветените води на Охридското езеро. Годинава последни пат во водите на Охридското езеро на местноста Сараеште се изврши групно крштевање. Годинава исто така е забележан најмал број интервенции кај капачите кои скокнаа во Охридското езеро. Неколку илјади туристи од Македонија и соседните држави го проследија чинот на фрлањето на крстот во водите на Охридското езеро. Стефан Нечкаровски го фати светиот крст во Струга. Компанијата Зегин донираше вредни награди за луѓето кои го фатија крстот на водици. Во дневников и за фаќачите на крстот во околината на Охрид и Струга. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Петар Рупески во Охрид и Стефан Мечкаровски во Струга го фатија светиот крст. Дванаесетмина верници денеска ја прифатија христијанската вера. Снежна лавина затрупа хотел во Италија. Петар Рупески е најсрекниот охриѓанец кој втора година поред го фаќа чесниот крст од осветените води на Охридското езеро. Петар Рупески од населбата Вароши годинава повторно го фати чесниот крст кој денеска на празникот Богоявление водици беше положен во осветените води на Охридското езеро кај градското пристаниште. Значи ова е во по четврти пат кај што го фаќам крстот. Во рокот 4 години, 3 пати го фаќам, значи овие 3-4 години баш ми се срекни. Ланската година беше на најсрекните во мојот живот. Ова е радост за мојата фамилија, за мојата тајфа, која 365 дена го чека овај ден и денеска знам дека се едни од најсрекните граѓани и со нетрпение чека да го прославиме овај празник денеска, утре, како што е ред, како што прилега на традицијата, на стариот дел, како што ние знаеме да си го прославиме самиот празник и мислам дека ќе повторно ќе биде прославен како што знаеме и умееме во баш таа традиција како што треба. Овој сега в црква, таму ќе организираме тајфи да го покриеме целиот град, како што знаете, да го покриеме градот, да влезе светиот крст во секој дом, да се освети светиот секој дом, колку што може да покриеме во рамките на можностите, бидејќи за еден ден не знаеме колку можеме да покриеме, но сепак да ја направиме она чест култура што се викат и традиција и после тоа заедничко, значи целата тајфа ќе се собериме еден од локалните ресторани и да го прославиме на наш начин. Најсрекниот фаќач на чесниот крст од страна на црквата доби подарок крст, а од општината икона. Годинава за скокање по чесниот крст во осветените води на Охридското езеро се пријавија околу 300 капачи. Манифестацијата на брегот од Охридското езеро по традиција ја следеа неколку илјади посетители. Денес охриѓани и гостите кои што престојуваат тука масовно дојдеа на градското пристаниште и се приклучија на Богоявленскиот водосвет, кој што со чинот на осветувањето на водите заврши и сега во сите домови, според долгогодишната охридска традиција, ќе се прославува празникот. Сите охриѓани го слават празникот заедно со своите најблиски, со роднините, со пријателите, со гостите кои што престојуваат во Охрид, а секако во масовно во гостителските објекти во Охрид, во хотелите, во рестораните, во кафе баровите ќе се одбележува празникот во текот на целиот ден. Црковно-народната манифестација Богоявление водици во Охрид ја организираа Деберско-Кичевската епархија и општина Охрид заедно со локалните предпријатија како и членовите на Нуркачкиот клуб Амфора. Годинава по седми пат во водите на Охридското езеро на местноста Сараиште се изврши групно крштевање. Меѓу 12-тимина верници кои ја примија оваа света тајна, беше и охриѓанецот Денис Мурат кој се крштева после 30 години. Годинава по седми пат во водите на Охридското езеро на местноста Сараиште се изврши групно крштевање. Меѓу 12-мината верници која примија оваа света тајна беше и охриѓанецот Денис Мурат, кој се крштева после 30 години. Овој ден и овој благодет е за сите верници. И јас не бев крстен и ете, некако денеска така се осетив и во име на Господ се крстив и сум многу среќен и радосен, му посакувам и пожелувам на сите.
да го прават ова, да го од година во година и да ги има во што поголем број. Освен охриѓани, годинава православната вера ја примија и верници од Скопје, Битола, Прилепи, Мала Преспа. Меѓу нив беше и скопјанката Лидија Тасевска, која го носи името на првата жена која го примила христијанството. Свесна сум за тоа, името ми го даде сестра ми, за жал не во тие години не бевме крстени во црква, па специфично е тоа што да, тоа е првата жена која што го примила христијанството, така да со гордост си го носам еве сега. И духовно имава и официјално во црква. Светиот чин го изврши отец Лјупчо Симиджиовски, кој упати апел до сите кои не се крстени на наредното групно крштевање на овој свет ден да дојдат во Охрид и да го примат светото крштение. Во рана христијанска доба, кога еден свет човек доаѓа во еден град, голем град, некрстени, го проповеда Христа, има голема благодат Божја, помогнат од самиот Бог, од самиот свет дух, и тој во тој град, кога дошол, имало само 7 христијани, а кога заминал, останале само 7 некрстени. Инаку овој чин веќе прераснува во традиција и го привлекува интересот на се поголем број верници. За празникот Водици годинава е забележан најмал број интервенции кај капачите кои скокна во Охридското езеро. По завршувањето на масовната црковно-народна манифестација, тоа го потврдија и одитната медицинска помош и од Црвениот крст од Охрид. Масовната манифестација по повод големиот христијански празник Богоявление Водици на брегот од Охридското езеро помина во најдобар ред. На минусни температури на воздухот и на температура на водата од околу 6,5 степени, годинава беа регистрирани најмал број интервенции на медицинските екипи. Можам да кажам дека ова година највесно поминавме, ако тоа може така да се каже, освен неколку 4 до 5 полесни асистенции од страна на нуркачите и спасителите во вода и две интервенции на две млади лица кои што беа со промрзлини. Немавме ништо посериозно, сето тоа е збринато и сите се упатени дома. Значи немавме никакви посериозни интервенции. Значи тоа беше во пливање, во пливањето не можеа да се вратат назад, само беше интервенирано, односно асистирано од страна на нуркачите и спасителите. Немавме некој со хипотермија или некој што се дави, не дај Боже. И годинава екипи на итната медицинска помош беа присутни на брегот од Охридското езеро во близина на градското пристаниште, но нема ниту една интервенција. Празникот помина во најдобар ред. За среќа немавме ниту една интервенција годинава, што многу не радува. Тоа покажува дека кај капачите имаше голема свест и дека се придржуваа кон дадените препораки, вели раководителот на итната медицинска помош во Охрид, доктор Горан Симјановски. Заради поголемата безбедност на верниците кои денеска влегоа во светените води на Охридското езеро и се обидоа да стигнат до чесниот крст, охридските нуркачи изминатите денови го чистеа дното на езерото околу градското пристаниште. Неколку илјади туристи од Македонија и соседните држави го проследија чинот на фрлањето на крстот во водите на Охридското езеро. Угостителските објекти се полни со гости од целиот свет. Одбележувањето на Богојавление Водици привлече неколку илјади туристи во Балканскиот Ерусалим. Верниците полнеа осветена вода од Охридското езеро и се миеја за здравје, среќа и берикет. Ово е најголем ден за христијанската вера. На овој ден се осветуваат водите во целиот свет. И затоа овој ден Свети Јован Водици е најголемиот празник на христијанската вера. Најсветол ден, нели, Богојавлението е јавување на Господ Исус Христос, кога се јавуваат кај апостолите и све. Еден од најсветлите денови во годината. Ова е празник, е голем празник за сите македонци, поготово за Охрид. И за сите други, да. Така е. Така е, за сите други. И да ни е вековит празников. Да ни е вековит за многу години да се изчекаме. Во празникот, освен домакините, уживаат и голем број туристи. Јас сум од Англија. Ова овде е фантастично. Мојот пријател ме покани да дојдам во Охрид и можам да кажам дека навистина е прекрасно. Уживаме во нашиот престој овде. Јас доаѓам од Тетово градот во подножјето на Балтепе, во подножјето на Шарпланина. Шарпланина ќе ја споменам затоа што на 5 јануари, на ден на Свети Наум Чудотворец, бев
на Попова шапка, на надморска височина од 1800 метри, каде што имаше снег повеќе од половина метро и каде исто така имаше убавини, имаше се, али ова што во Охрид се случува, никаде го нема. Свака част, заист... Секоја чест, навистина е едно прекрасно искуство. Хотелиерите и угостителите ги намалија цените на своите услуги за 15 до 50%, што беше причина голем дел од хотелските капацитети во градот да бидат исполнети. Стефан Мечкаровски го фати светиот крст во Струга. Секоја година скокам, но прв пат го фаќам крстот. Не очекував, истакна Мечкаровски. Во Струга по крстот скокнаа стотина верници во ладните води на Црн Дрим, а водите ги осветија свештеници од Дебарско-Кичевската епархија. 23-годишниот Стефан Мечкаровски од Струга го фати светиот крст во водите во реката Црн Дрим. Мечкаровски од мал скокал, но прв пат го фаќа светиот крст. Во тековната година очекува здравје, а другото, како што рече, само ќе дојде. Очекувањето, како ви ставно, да сме здрави, живи, може да нешто почне, Господ, че ќе дајат Господ, тој ме. Па, скоро секоја година, уште од мал, од дека. Не можам да речам дека очекував, но ето, се погоди така. Најсрекниот фаќач беше даруван со златно ланче и крст од годинешниот кум на манифестацијата Лазо Липовски. По светиот крст во Струга скокнаа стотина верници во ладните води на Црн Дрим, а водите ги осветија свештеници од Дебарско-Кичевската епархија. Иван Парталовски го фати светиот крст во Вевчани. Тој беше најсреќен меѓу 15 на верници што скокнаа во студените вевчански извори. 18-годишниот Иван Парталовски од Вевчани го фати светиот крст што денеска беше положен во студените води во вевчанските извори. Парталовски, кој четврти пат скока по светиот крст и прв пат го фаќа, на сите им посака здравје, среќа и берикет. Со Божја волја очекувам следната година среќа, берикет и да ми се исполни се што си посакувам. Се надевам се ќе биде во најдобро светло и ќе успеам во сите полиња што вложувам, рече Парталовски. Тој беше најсреќен меѓу 15-тината верници што скокнаа во студените вевчански извори, каде температурата на водата беше 3 степени Целзиусови. Компанијата Зегин донираше вредни награди за луѓето кои го фатија крстот на водици. Ова веќе 28 година како Зегин донира бројни подароци по повод големиот христијански празник Богојавление водици. Компанијата Зегин оваа година донираше преку 5000 мајци низ цела Македонија, а за секој учесник беа обезбедени по една мајца, бањарка и капа. За најсрекниот учесник кој го фати Богојавленскиот крст следуваа таблетни уреди и телевизор. Зегин во име на традиционалните христијански вредности на македонскиот народ веќе 28 години донира бројни подароци по повод големиот христијански празник Богојавление водици. Компанијата Зегин е докажано општествено одговорна компанија која постојано донира материјални и финансиски средства на многу општествени установи и на граѓани кои имаат потреба од помош. Во минатото и денес нивните хуманитарни активности покажуваат дека активно ги помагаат спортистите, хуманите луѓе, но и сите оние кои од нив побарале поддршка. Крсто денеска се фрлаше и во селските средини во Охридскиот регион. УДВА телевизија во продолжение ќе ве информира за неколку од нив. Небојша Јовановиќ го фати крстот за годинешното честување на празникот водици во Охридското село Велгошти, додека во Лескоец најсреќен беше Виктор Буџаковски. Оливер Симоновски го фати честниот крст годинава на манифестацијата во рамките на празникот Богојавление водици, која се одржа во селото Косел. Кирил Младеновски беше среќниот фаќаш на крстот во водите на Охридското езеро во Конјско. Никола Спировски од Љубаништа го фати честниот крст годинава на манифестацијата во рамките на празникот Богојавление водици, која се одржа во комплексот Свети Наум. Наум Стенковски беше среќниот фаќаш на крстот во водите на Охридското езеро во Пештани. Во Елшани честниот крст отиде во раците на Костадин Јовановски. Во Врбјани крстот го фати Ангеловски Петар, во Долно Лакочере и Бојан Илиовски, во Горно Лакочере и Митко Спировски, а во Ровник Славчо Митрески. Во Злести по трет пат крстот го фати Тони Марковски, додека во Велме и по втор пат од рака тоа му појде на Спасе Ставрески.
Голем број на верници денеска учествуваа во чинот на положување на светиот крст во водите на реката Вардар. Најсреќен меѓу нив беше охриѓанецот Бобан Павловски. Многу добро. А овде кај Скопје втор пат ми е, а Охрид четири пати си имам. Сум скокан. Лани да, лани за малце. За чекор два бев пократок, годинава. Јас бев среќен. Да. На сите. Председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов по повод големиот христијански празник Богојавление Водице упати честитка до поглаварот на Македонската православна црква Охридска архиепископија, архиепископот Охридски Македонски господин Стефан и до сите православни верници, посакувајќи да го поминат во добро здравје и во многу радост. Во честитката од председателот Иванов се вели: Престојниот празник и годинава ќе не подсети на значењето на светата тајна на крштевањето како еден од столбовите на христијанството. Славејќи го крштевањето на Господ Исус Христос, да го прославиме и нашето духовно раѓење и да ја потврдиме нашата вера. Токму на Богојавление Водици, да ги зацврстиме основите на нашето верување и да продолжиме со почитување и со залагање за христијанските начела за мир, заедништво и слога. На денот, кога ги осветуваме нашите води, најискрено посакувам во нашите срца да се вселат хармонијата и разбирањето, трпението и милосрдието. Во духот на овој голем празник, да го поттикнуваме најдоброто во нас и најдоброто кај нашите ближни и кај нашите сограѓани, независно од нивната етничка, верска, јазична и идеолошка припадност. Само така ќе чекориме кон остварување на заедничките цели за успешна и просперитетна Република Македонија, се наведува во честитката од председателот Ѓорѓе Иванов. Председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски по повод големиот христијански празник Богојавление Водице упати честитка до поглаварот на Македонската православна црква Охридска архиепископија, архиепископот Охридски и Македонски господин Стефан, до членовите на синодот, до свештенството и монаштвото, како и до сите православни верници во Република Македонија и диаспората. Во честитката на Груевски се вели: Славејќи го крштевањето на нашиот Спасител Исус Христос, денес сите ние го славиме Богојавление, символот на духовното раѓење, на спасението, прочистување, просветлување и почетокот на нашето живење во верата. Празнувајќи го Богојавление, да се помолиме на Бога да ги освети нашите води и да ги просветли нашите души и нашите семејства, дарувајќи ни здравје, среќа, берикет, повеќе радост. Онака, како што денес свечено, со литија, молитви и силни верби во Бога, тргнуваме кон местата на водосветот. Со истата верба да продолжиме да чекориме по патот на успехот и просперитетот на нашата татковина. Со Божја помош и Божји благослов да создадеме нови дела за Македонија и нашите идни поколенија. Нека Бог ни помогне во сите искушенија и предизвици да истраеме, нека дарува мудрост и сила да го зацврстиме единството, да се почитуваме, да си помагаме и да ги унапредуваме вредностите кои што се предност на нашето општество. Се наведува во честитката од Никола Груевски. Во куќата на Уранија синоќа на посебна свеченост на чешкиот филмски великан Јиржи Свобода му беше врачена светската награда за хуманизам што ја доделува Охридската академија на хуманизмот. Во куќата на Уранија синоќа на посебна свеченост на чешкиот филмски великан Јиржи Свобода му беше врачена светската награда за хуманизам, што ја доделува Охридската академија на хуманизмот. Наградата во присуство на амбасадорот на Република Чешка во Република Македонија Мирослав Рамеш, председателот на Охридската академија на хуманизмот Јордан Плевнеш и големиот број гости од збратимените градови, му ја врачи градоначалникот Никола Бакрачевски. Исклучителниот животен и творечки опус на годинешниот добитник на светската награда за хуманизам Јиржи Свобода не собра вечерва овде во куќата на Уранија и на Ману да му одадеме достојна почит за неговото дело кое се вреднува во врвот не само на чешката туку и на светската кинематографија, истакна Бакрачевски. Вечерва имавме можност да присуствуваме на уште една голема
вечер на Охридската академија на хуманизмот, на доделувањето на наградата на овогодинешниот лауреат, господинот Јижи Свобода, кој се вброи во листата на лауреати, односно 11-ти поред на Охридската академија на хуманизмот, со што уште еднаш потврдивме дека Охрид постанува центар на светската, на светскиот хуманизам. Од моментот кога дипломирав на Прашката филмска академија и добив прилика да снимам прв игран филм, се трудев да ги искажам од свој агол на гледање кон доброто и злото, кое мирува во корените на човекот, кое од време на време ќе заборави на импресивната човечка големина, опишана во делата на Платон и Аристотел, во тимпаните на хеленските храмови, создадени од Фидија, и повторно од него станува некултурно животно, безмилосно кон страдањата на близките. Истак на добитникот на светската награда за хуманизам Јижи Свобода. Вера в духовни мравни годноти на страна една. За големото добро, храброста и верноста во себе, вредности, наспроти кои стои желба за моќ и недоверба во било што, кои имаат вистински морален и духовен размер, е и мојот филм за големиот чешки мислител Јан Хус, кој минатата година го представив во првата година на фестивалот во Скопје. Би сакал да верувам дека луѓето верни на своите убедувања, луѓето кои продолжуваат со делото, надоврзувајќи се на врската со хеленската култура, ренесанса и просветлени, и припаѓаат на иднината. Но тоа е премногу оптимистичка верба. Уште еднаш ви благодарам за честа која дава смисла на пораката на хуманизмот, и јас ја гледам како обврска кон иднината. Амбасадорот на Република Чешка Мирослав Рамеш, поздравувајќи го овој голем настан, рече дека доделувањето на ова признание е потврда за одличните односи помеѓу Македонија и Чешка. Проектот кој го подготвила Охридската академија на хуманизмот заедно со Општината Охрид и сметам за особено значај, бидејќи помага за сближување на народите со посредство на заедничките духовни и хуманистички вредности и идеали за кои илјадници луѓе го положиле својот живот. Председателот на Охридската академија на хуманизмот Јордан Плевнеш во беседата за лауреатот Свобода рече дека заедно со другите добитници Свобода ќе биде сведок за вечното сонце кое зрачи, освети Климентовата крепост на Плаошник, од овде до вечноста и, како што рече, од вечноста до вербата во бескрајот на никогаш непобедениот хуманизам. Вечерва во Охрид, во мигот кога ве прогласуваме за 11-ти добитник на светската награда за хуманизам за 2017 година, господине Јижи Свобода, дојдена е со вас и целата чешка духовна историја во тајните одори на свети Кирил и Методи, заштитниците на Европа, и сите нивни ученици меѓу Моравија, преку Панонија и Охрид, ви го честитаат тој чин за сета ваша животна и творечка одисеја, за сите ваши историски, политички и духовни искушенија, во кои ја создававте вашата креативна биографија. На синокешната пригодна свеченост му беше доделена и повелба на охриѓаницот доктор Никола Бошале, со што и тој стана почесен член на Светската академија на хуманизмот. Денеска во Охрид се одржа традиционална крводарителска акција Водици 2017. Акцијата се одржа од 9 до 15 часот во студентскиот дом Никола Карев. Денеска во студентскиот дом Никола Карев се одржа крводарителска акција под мотото «Имаш 5 минути, дарувај крв, спаси нечи живот» во организација на Црвен крст Охрид. Денеска на празникот Богојавление се реализира традиционалната крводарителска акција Водици. Оваа акција е прва за оваа година. Од Црвениот крст најавуваат дека ќе продолжат во исто темпо. Годинава ја започнуваме со традиционалната крводарителска акција Водици. Денеска веќе имаме 97 крвни единици, што значи дека очекуваниот број е надминат, и огромно благодарам до сите хумани наши сограѓани и оние кои се од другите градови, а ја подарија својата драгоцена течност.
Крводарителските акции се предвидени со годишниот план, кој го реализираме заедно во соработка со Црвен крст и трансфузионната медицина на ниво на Македонија. Така да, како што ќе следуваат акциите, така ќе бидите сигурно информирани, а следно ние во полиција. Крводарителската акција се одржа од 9 часот до 15 часот во студентскиот дом Никола Карев. Организаторот во соработка со Општина Охрид, Зегин и Дебрско-Кичевско таа епархија на крводарителите ќе им возврати со внимание и подароци. По дневникот на УДВА следува временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Екипата на УДВА ви посакува пријатен ден.